Добар ден. Ова е се уште пакетот за сабота, а ѕвездите продолжуваат да говорат за ѕвездите и во новиот милениум. Мојата денешна гостинка е родена во знакот на Марија Калас, меѓутоа веројатно малкумина знаат дека незина професионална определба е виолината, додека многумина сигурно знаат дека занесена од ритамот на љубовта, таа посака да биде јужен ветер. Во неговото писмо ја гледаше својата Библија, а вашите писма до неа ќе можете да ги испраќате на адреса љубов. Добар ден за Андријана Јаневска. Добар ден и ти благодарам за оваа прекрасна најава. Искомбинирано, искомбинирано од насловите на песните. Така и нормално до сите ваши гледачи во ова снежно попладне, мога ми. Да, баш да, пред новогодишно. Така. Ана Дланка ми те виде на стара гатачка, рече јаве ќе ни биде се што сме сонувале. Така. Ова се зборовите од љубов ти е адреса, песната љубов ти е адреса, која во дует со Маријан Стојановски ја отпеавте на последниот Маквест и ја однесовте на градот. Така. Е сега. Што мене ме интересира, дали има вистина во оваа случка со гатачката или пак тоа беше само фантазија на текстописецот? Па добро, јас не знам се додека не се видов со Сонја Неделковска, која е новинар во дневниот вестник Дневник. Таму е сопруга на Огнен, кој што го напиша текстот за песната и ми откри една мала тајна. Дека всушност текстот е жива вистина и се работи нешто, значи, околу таа нивна врска. Така да наречам, што нормално ми е многу драго затоа што сепак јас кога ги пеам текстовите ги доживувам. Така. Да. Значи ова е сепак вистина. Да, тоа е. Меѓутоа не е ваша вистина, моја вистина, така. Да. Вистина веќе на текстописец. Така. Така. Е сега јас не сум ниту гатачка ниту можам да гледам на Дланка, меѓутоа сепак еве ќе ги консултирам да кажам ѕвездите, да видиме што тие предвидуваат за Адријана. Што предвидели во минатото, што предвидуваат и за иднината. Меѓутоа, најнапред ќе мора да ги кажеме генералиите. Па Андријана е родена на 6 декември 81 година во Скопје, во знакот на, како да речем, идеалистички настроениот и немирен стрелец, со подзнак во креативните риби и месечина во агресивниот овен. Па, бидејќи во моментот кога Адријана се родила, голем број планети се наоѓале токму во Стрелецот, и тоа во природното поле на Стрелецот, оттаму најголем број карактеристики веќе во овој случај ќе доаѓаат како за типичниот Стрелец. И значи само во малку Адријана во мали работи ќе се разликува од типичната слика она што е за Стрелец. Меѓутоа, за да ги сватиме поривите на луѓето, родени во овој знак, најнапред морам да кажам дека кентаурот во грчката митологија, кој што до половина е конј, а од половина нагоре е човек, всушност е некоја најблиска аналогија до стрелецот. Што тоа значи? Тоа значи дека личностите родени во овој знак, значи со своето физичко тело, секогаш се врзани за земјата и земните задоволства, а нивниот дух секогаш е насочен кон височините, кон идеалите, кон филозофијата, кон иднината, кон новото. Тоа би било отприлика така. Е сега, стрелците обично се постојано духовно гладни и секогаш мислат дека таа своја духовна празнотија некако ќе ја надополнат како со постојаните патувања. А прво, да, јас не сакам да патувам, апсолутно. Значи преку тоа, понатаму преку интересот за филозофијата, може би религијата, преку дипломатијата, има многу стрелци дипломати, понатаму преку што? Преку спортот, преку музиката и наедноставно сметаат дека ќе ја надополнат преку храната и пиењето, па ги земаат во неконтролирани количини, познати се како големи бомби вани. Арно, ама, бидејќи, нели, од сето тоа духот повторно останува празен, а тие длабоко умни, какви што се, И незадоволни, да. И способни за длабоки абстракции. Едноставно, кога ќе исполнат таа празнина, тогаш кога некако ќе се впуштат на патот на духовниот развој. Како? Најлесно им оди преку филозофијата и религијата. Е, сега, ова е општо за стрелецот и доаѓаме веќе до жената стрелец. Сето ова важи, меѓутоа има и некои финеси. Значи, обично тоа се весели и дружелюбиви луѓе.
жените се многу говорливи. Некогаш и повеќе од колку што треба. Да. Така. Што друго? Огромна енергија носат во себе, која што мора постојано конструктивно да се врзува за нешто, бидејќи во спротивно стануваат неподносливи за себе, па и за своите домашни и за околината. Да, тоа се одразува после сигурно. Како сега би ја врзале таа енергија, значи ако не е за работата, ако не е во музиката, во спортот или значи најчесто во спортот? Да. Меѓутоа, кога сум веќе кај стрелецот, за стрелецот би рекла дека би било најидеално кога би ги практикувал јога вежбите. Да. Добро, наполно ќе се сложам со тебе за сите работи што ги кажа. Значи тие се типични за стрелецот, а јас мислам дека сум типичен стрелец, нели со некои таму мали фитнеси што ги кажа, за кои покасно ќе зборуваме. Се што кажа е точно, тоа секако. Например, многу сакам да спортувам. Меѓутоа, мора да признам дека не сите спортови. Например, футбол обожавам да гледам, меѓутоа не знам доколку има женски футбол овдека како би се снашла так, како играч. Но што се однесува до другите, така, што би ги нарекла психички спортови, повеќе отколку физички, иако нели има и такви некои вежби. Например, ми се допаѓа шах секако, јога вежбите исто така, меѓутоа мислам дека сите луѓе треба да си одвојат малку време од денот, не е потребно кој знае колку време за едни такви релаксирачки вежби пред се, затоа што сите сме оптеретени со 300 работи за кои што воопшто не треба да мислиме. Сте практикувале ли поинтензивно некаков спорт? Па, не мора да признам. Сум се обидела многу пати многу спортови. Меѓутоа, сепак мислам дека музиката е појаката страна. Значи, тоа е тоа што ме интересира. Најмногу од се. Токму затоа и уште од мали ноза, нели што се вели, го изучував музичкото школо. Нижето и средното, моментално сум на факултетот за музичка уметност. И конкретно тоа инструментот виолина, кој што се надам ќе биде моја една професија, а што не значи дека ќе остане само на тоа. Затоа што, како што рече, не сум задоволна. Не, според ова што звездите го кажуваат, јас ќе кажам што вела ти и што би било идеално. Да. А секако, после на личността останува сама да си одреди што ќе прави и што би сакала да прави. Е, сега кога сме тука, креативниот и музикален Нептун, кој што е совладател на стрелецот, значи совладател на вашиот знак, а спаѓа во една од низата генерацијски планети покрај Уран и Плутон, кој што говори како генерациите ќе се разликуваат меѓусебно една од друга, во што ќе бидат разликите. Во периодот од 1970-та до 1984-та година, значи токму во периодот кога вие сте родени, се наоѓал во Стрелец, значи повторно и во вашиот знак. Е сега, што било предвидено? Одамна било предвидено дека кога Нептун ќе биде во Стрелец, што ќе се случува? Најнапред ќе дојде до криза на граѓанскиот менталитет и морал. Било предвидено дека младите ќе многу често ќе патуваат во екзотичните земји трагајќи по духовните искуства. Било истовремено предвидено дека ќе дојде до некаква музичка експанзија. И токму тоа и се случува во тој период, бидејќи музиката најмногу тогаш се прави многу музика. Тогаш всушност се појавува и вокменот. Значи човек и на улица не може да биде без музика. Се појавува видеото и првите спотови. Значи, она што е предвидено, тоа е и остварено. Меѓутоа, за луѓето пак родени во тој период, се велело дека ќе бидат луѓе исклучително музикални. Е, сега, знаејќи го се тоа, значи, вие сте родени прво во тој период. Понатамо, во вашата карта, овој Нептун, значи, заштитникот на музиката, кој е совладател на вашето сонце, а воедно и владател на целиот хороскоп, кој што од куќата на странство и религијата се издигнува кон зенитот. Е, сега, што тоа покажува? Прво покажува музика постојана придружба, значи музиката е постојана придружба. Меѓутоа, еве веќе доаѓам до целта. Сметам дека човек нема да се чувствува исполнет и најубаво би се чувствувал при изведувањето на некоја духовна или религиозна музика. Па дури предпоставувам од ова во картата што стои дека би се направила и голема кариера надвор од земјава, некаде во странство, токму со тој тип музика. Да, па не знам дали знаат и вашите гледачи, јас одам еве веќе 2 години, го посетувам хорот Света Злата Мегленска, камерниот женски хор од Скопје, при Полошко-Кумановската епархија на Македонската православна црква. И исполнуваме и такви композиции кои што мора да признам дека многу ми исполнуваат.
Значи, нели има некои мали шеги, да одиш на хор, например, или не игра орна, не знам, за да се прошеташ. По светот. Нели, да, не светот, да го разгледаш. Добро, не велам не, меѓутоа, сепак, мислам дека тоа е оно што наистина многу ме исполнува и не сум знаела предходно. Пеев 8 години во едно хорче, Пиколо, кое што изведува духовна музика. Меѓутоа, ете порасна. И тоа е детски хор, не може нели повеќе таму да се пее и така некаде на друго место го барам задоволството и дефинитивно тоа е тој хор кој што, односно таа музика. Така. Кој што ме исполнува. Е сега вие работете на виолината, да. Сето тоа, меѓутоа имајте предвид дека всушност звездите како да кажеме повеќе поддржуваат mm-hmm. работата на духовната музика така. И дури кариера во странство. Дај Боже, супер. Така да. Некако. И секоја сме ке пењето и музиката. Борис Трајанов, нашиот познат баритон, mm-hmm. кој што беше исто мој гостин пред неколку месеци, во еден неврзан муабет по емисијата, кажа дека всушност пењето го доживува како еден вид медитација. Па да, што мислите? Да, точно. Јас исто така сум го кажала тоа неколку пати, затоа што мислам дека чувството е, па не знам дали е сосем исто, меѓутоа е многу, многу, многу слично. Ако не друго, самото задоволство кое го доживуваш после тоа е такво. Значи тоа толку многу опушта и толку е прекрасно што навистина не може да се опише. Освен ако не се проба, нормално, меѓутоа тоа не значи дека на секој може да делува или некој не сака таква музика да слуша секако. Јас, например, ја доживувам на таков начин, затоа што пробите наши се на крајот од денот, например, околу 20 часот, 19 часот. И тоа е, значи, оној дел од денот кога сите преку глава што се вели исцрпен си, значи, сите обврски поминали, една прекрасна шанса да се тоа некако се сталжи, да се смири и сите нервози да поминат. Добро, значи, да. Човек интуитивно си почувствувал што да. Е што. А, што друго? Убавите аспекти што Меркур планетата на говорот и пишувањето ги прави со показателите на егото и емоциите, ми упатуваат на тоа дека човек е добар говорник. Мислам, тоа не треба многу за да се забележи. Меѓутоа упатуваат и на тоа дека човек има и литерарни таленти. Е, сега што ме интересираше? Се уште сте млада, бидејќи ние според астрологијата сметаме дека еден карактер е веќе на крајот од своето формирање, некаде во периодот од 28-та mm-hmm. до 30-та. Па затоа дали веќе до сега на средина. Да, дали сте ги почувствувале, сте почувствувале такво нешто и дали еве сте пробале да го сте се обидале да го искористите? Некако на оформување на тоа мислите? Не, не, напишување мислам. А, напишување, да, секако затоа што мислам дека исто тоа е од оние сфери кои што многу ме интересираат. А сум се обидела многу пати тоа што многу мала, дури мајка ми некако ми се смееше кога бев малецка, толку тоа беше навистина детски напишано, на детски начин, меѓутоа секогаш имаше приказна и нешто што се случува, значи некаква цел. И нормално што е најбитно, јас мислам дека она за што читаме е да разбереме нешто, нели да научиме нешто ново. Значи секогаш мораше да има она поговорка на крајот, што сака да каже писателот. Да, меѓутоа ете така како поминуваше времето, многу ме интересираат тие работи, секогаш на професорите по македонски ми давам да ги читаат моите состави, песни, се едно било што. Напишав и два романа кои што се уште седат во мојата фиока за жал. Не знам дали ќе има некогаш можност ете така да да го прочита. Да. Ќе видиме. Еве сега за сега на пример ја привршува мојата прва збирка поезија која што има различни песни и не знам дали некако би можела да ги укомпонирам заедно затоа што се навистина различни. Јас сметам дека сум така малку различна. Еднаш кога ми доаѓа еден стил на песни, друг па друг стил и некако не можам да ги вклопам заедно. Па според да. Посебна тематика секоја си е нешто друго, може да. И така. Во секој случај може би е подобро кога е нешто разновидно. Така, секако. Секој да си се пронајде како чита. Меѓутоа, кога сме веќе кај говорот, познато е дека стрелците се отворени, директни, па најчесто водени од она изрекана што на ум тоа на друм, обично го кажуваат токму она што го мислат, па заради тоа повредуваат многу често несакајки да, многу луѓе. Да. Тоа од една страна. Од друга страна, и тоа е така. Се препознавам. Да? Да. Па велат дека кога човек
во тугиот збор ќе препознае она што тој го чувствува и мисли, тогаш некако како среќа да го облива. Во најмала рака му доаѓа смешно. Значи тоа беше од една страна, од друга страна енергичниот и агресивен Марс се наоѓа во затегнат однос и кон асцендентот и кон зенитот, што покажува нескротлива и доминантна природа, која што може да работи и по тешко и помакотрпно и подолготрено од останатите луѓе. Арно ама ѕвездите велат тешка за соработка, бидејќи водена од идејата да се оствари целта, најчесто не умее да прави одстапки. Да. И сега кога сме тука, еве, ѕвездите што би препорачале човек да учи такти дипломатичност во однесувањето кон другите. Ако не сака, едноставно судбината ќе го натера тоа да го научи. Меѓутоа ме интересира колку чувствувате дека ви недостасува токму тактот и дипломатичност. Дефинитивно ми недостасува. Тоа е едно од моите така покрупни мани. А има и други, подоцна ќе ги споменеме секако. Ќе ги споменам. Да. А меѓутоа тоа е, мислам, една од најглавните така негативни карактеристики која што мора таа ми е природна, сега што да бравам, освен на што сам, нели, ако не си помогнеш, никој не може друг да ти помогне, така да јас наискрено да ви кажам, не сакам да бидам доминантна, значи јас онака да се правам на пример нешто над другите, значи од секогаш што сакала да бидам поскромна. Да, па ете така да се изразам, демократија едноставно, сите да бидеме и секој да си каже што сака. Меѓутоа ете тоа некако така внатрешно извира. Па тоа е тоа. Тоа е енергијата што човек ја поседува сега. Да. Може да ја канализира. Меѓутоа не може да ја скрие. Да, меѓутоа треба да се најдат вистински средства нели за тоа да се отстрани или барем да се намали, бидејќи ако не може да се отстрани со зема. Не би ни требало да се отстранува, само би требало да се канализира. Така. Меѓутоа за тоа сакав нешто подоцна да проговорам. Сега што сакав? Сакав да кажам дека стрелците најчесто важат за салонски типови кои што многу убаво се снаоѓаат така на приемите и во такви ситуации. Да. Арно ама пак секој слободен миг би го потрошиле во природата. Так уживаат, ја обажуваат природата. Е сега во вашата карта символот за душата се наоѓа на шестиот степен од овен, што уште повеќе потенцира оваа особина и ми покажува што дека всушност најдобро би се чувствувале доколку би живееле или поголем дел од времето би го поминувале многу-многу далеку од урбаната средина, а многу блиску до природата. Што нема цивилизација. Така. Да. Добро, секако дека... Добро, јас сум, ете, така некој елегантен тип, да кажеме, кога нормално за тоа има прилика. Сега не можеш во секоја прилика така да се облечеш или да се однесуваш, меѓутоа ги сакам, значи тие балови приеми и така натаму, такви некои грациозни нешта. Меѓутоа, од друга страна, јас сум многу природен тип. Значи така како што сум, многу сакам да живеам во природа, многу сакам животни, навистина многу сакам. Мислам порано го собирав секое маче што ќе наминеше така покрај нашата куќа. И дома беше, мислам, буквално зоолошка градина. Се живо имаме чувано, мислам, сите видови на животни. Така да, многу ги сакам, навистина. Сакам се што е, значи, од природа, тоа е се, значи, што е природно. Цвекиња, исто така, лавето, нели, како мој омилен цвет. Не знам, може има некаква символика, не сум прашала. Значи, сакам некаде, така, некаде подалеко, на некој подалечно место, па дури може би планинско. Так. Да, иако не знам баш дали сум планински тип, бидејќи сум зимурлива. Да. Сметајки, значи, дека уживањето во земните задоволства, јадењето, пиењето, тука го вбројуваме, ќе им ја пополни душевната празнина, нели, пред малку кажавме. Да. Стрелците обично се познати како луѓе кои што трошат многу пари токму на задоволување на физичките задоволства. Значи, реков, познати се како бомвивани, познати се како луѓе кои што често се среќаваат по кафаните, сакаат убаво да се најадат, убаво да се напијат. Да. Е, сега, меѓутоа, значи, веќе овој стрелец во овој случај веројатно ќе одстапува од тоа правило. Зошто? Заради тоа што во картата е активиран 25-тиот степен од девицата, што ми говори дека по природа, кога се однесува до парите, човек ќе биде штедлив.
Па може би ке си прави некои си црни фондови. Што е чудно. Што е чудно. Да. Ке си прави некакви црни фондови, ке собира да, бели пари. Да, тоа за црни денови. По тоа дома. Бидејќи бидејќи ете во тоа ке ја гледа сигурноста некако. Да, да, тоа е точно сосема. Имам секогаш мора во фиолката да имам мако треба денеска нема да јадам, ама мора да има за утре или за задутре, не знам, мислам тоа е така. Ете така, тоа ми е некој. А и храна ли си складирате или само па амбар немаме. Немате. Може ке треба да се изгради. Може. Не, меѓутоа навистина сум штедлива, нормално сум оној тип кој што планира. Можеби ете, може би не треба да биде така, некој велат ако го планираш животот, зошто го живееш? Демек нема да знаеш што ќе ти се случи, односно ќе знаеш се што ќе ти се случи ако си го испланираш. Меѓутоа, јас мислам дека е поубаво сепак да си имаш некаков план за тоа што ќе работиш. Нормално да стремиш кон тоа да си ги освариш своите цели. Инаку так. Без цел, јас не знам па зошто би живееле нормално. Така. Да. Активираниот пак 11-ти степен од Стрелецот. Асцедентот во интуитивните риби и неговиот владател во зенитот ми покажуваат дека човек ќе биде исклучително интуитивен. Добро, секој интуитивен, меѓутоа кој тоа го подзаборавил, кој повеќе го практикува. Арнома, се тоа покажува дека веројатно човек има честопати чудни, па дури и пророчки соништа. И што се тие? Всушност тие ќе бидат повик од подсвеста која што ќе се труди на тој начин некако да му помогне на човекот преку соништата да некако полесно плива, да речеме, еве сега во реалниот живот. Е, сега кога сме тука, им верувате ли на вашите соништа? Тоа би било првото, да. А второ би било како да кажам, колку уживате еве во сонувањето со отворени очи? Па вака прво да кажам дека и двете се точни. Првото е вака поточно, повеќе има вистина. Затоа што не да сонувам често, туку секој ден сонувам. Дури ми се случува некогаш кога ќе одам на снимање, мислам, на пример кога сум многу изморена, така за 5 секунди кога ги затварам очите, и одма сонувам. Да, на вистина. Тоа вчера ми се случи, некако ме фати мал срам. Не знам, не сум срама да сега отидов да снимам песна, меѓутоа толку бев изморена, не знам, се чувствував едноставно исцрпена и за миг така ги затворив очите и си сонував. Да, значи не фантазирав, тоа е веќе нешто друго, туку така, самото тоа ми дојде да се сонувам. Значи сонувам секоја вечер, дефинитивно. И моите соништа се толку чудни што можам да, не знам, да напишам книга за научна фантастика. Да, а си исполнило ли нешто што сте сонувале? Па не знам, навистина се многу чудни. Мислам, не поврзани, не знам, сонувам најчесто некои историски личности, например, ама во нашето време тоа се случува. Или јас во минатото. А има ли некој сон што, например, се повторува повеќе пати? Да, ми се случило. Мислам, најмногу два пати. Повеќе од тоа не. И сум размислила тогаш, ете, сигурно има некако значење, нели? И од сега натаму може би ги почнам повеќе така да му посветам внимание на тоа, може би има нешто. Најинтересно беше пред една недела, например, го сонував цар Самуил. И што се случи? Па не знам, јас таму на некој конј одев, не знам, се качувавме до тврдината и така натаму и оденаш ги снема скалите. И па потоа дојде некој бик, не знам, се некако неповрзано, така, многу се интересни. Па би требало веројатно да си откриете символиката, сигурно многу ќе ви кажуваат, бидејќи не се бадијала дојдени сите тие слики во сонот. Ако се, нели сега се обидуваме да создадеме реална слика за личноста што е гостин. Меѓутоа, реалната или објективната слика, е сега друга е работа што е објективно. Веќе објективното е релативно. Арно, ама секогаш за да биде сликата објективна, треба се кажат нели недостатоците на личноста. Нешто споменавме пред малку, сега се надоврзувам. Што? Значи што би биле недостатоци? Показателот на емотивната страна во картата сместен е во нестрпливиот овен. Што покажува дека реакциите кај личноста ќе бидат импулсивни. Тоа е прво. Понатаму дека брзо ќе се одушевува за новите идеи. Арно, ама
Арно, ама брзо ќе губи интерес за истите, бидејќи сосема други некои понови во меѓувреме се појавиле. Така што многу често ќе ги менува значи своите планови во животот, па и предметот на своите интереси. И веќе кога сме тука, значи за да личноста биде пофункционална, да кажеме, во реалниот живот, би требало, еве звездите веќе што би рекле, би требало да научи повеќе стрпливост и истрајност. Да. Да, и тоа исто така го имам кажано во едно интервју, се сеќавам. Имаше да се упишам со 5 збора, меѓу кои прв беше дека сум нетрпелива. Дефинитивно не знам зошто така. Например... Добро, тоа како особина доаѓа ги со младоста, меѓутоа дека уште повеќе истакнато. Така, кога ќе бидам повозрасна, ќе се смирам малку. Например, нешто одвнатре од мене така избувнува, кога ќе чујам нешто што најверојатно може би што не сакам да го чујам или не знам. Нетрпелива сум во ситуации, например, кога ќе треба... Па ете, кога ќе треба, например, да чекам нешто, не можам да чекам, едноставно таква сум. Сакам се да биде наеднаш, сега, веднаш, да, готово, во овој момент. Тоа е тоа. Сепак ќе мора тоа да се... Добро, повторно реков дека како особина е покарактеристична за младоста, меѓутоа, бидејќи е поизразена во овој случај, ќе треба... Сигурно да се учи стрпливоста и страјноста, меѓутоа човек и да сака и да не, животот трпение спасение. Животот ќе го научи како и да е. Да. Е сега ако ја побарам идеалната професија во ѕвездите, значи што рекле ѕвездите што би можело да биде идеално како професија, тие се поделени во мислењето. Зошто? Покажуваат, значи дел од нив покажуваат дека музиката би била идеална. Така. Како професија во животот, што и еве веќе случај. А понатаму, од друга страна нагласената куќа реков на странство и образованието говори дека човек лесно ќе ги учи странските јазици, па и добро ќе работи со деца, па веројатно тука еден ден би можел да биде и професор. И кога ќе го соединиме предходното и ова, веројатно можно и професор по музика во странство. А да, може и така. Може и така. Е сега и трето беше во картата е нагласена занимавањето со политика и дипломатија. Да, уште повеќе, зошто? Од една страна покажуваат ѕвездите, меѓутоа уште повеќе нагласено заради тоа што е нагласен и 19-тиот степен од Терезија и 28-миот од Јарец. Што тоа покажува? Тоа покажува дека човек ќе управува со други луѓе. И сега ако ова буквално не го сватиме, веројатно ќе има некоја влијателна позиција во животот. Тоа е едното. А второто покажува дека ќе биде крунисан наспроти кралот. И сега, ако ова буквално повторно него сватиме, веројатно говори за некоја огромна популярност. Аха, така. И реков дека не би препорачала политика. Зошто? Затоа што еден стрелец е секогаш идеалист по природа. Рибите и Нептунот во Зенитот секогаш покажуваат човек кој што стреми и кон длабините и кон ширините. Дека реалноста му е малку, сака нешто повеќе. А всушност со политиката, всушност тоа би било пад во материјалното. Да, секако. Тоа е добро, без никакви навреди, меѓутоа сепак тоа е тоа. Тоа е оно што е овде, тоа е оно што е нели приземно. Иако јас сакам исто така некои такви работи, не велам не, меѓутоа дефинитивно многу повеќе ме привлекуваат тие духовни работи, а едно со друго не може тоа, се спротивни работи. Така да не знам дали би се занимавала со политика. Е сега ако мора. Да. Ако судбината така донесе, тоа е тоа. Да. Меѓутоа, сметам дека нема да се чувствуваат исполнети, затоа и ова го говори. Да. Е сега веќе доаѓаме до емотивната страна и кога веќе зборуваме за таа страна. Секој стрелец најнапред си ја почитува многу собствената слобода. Меѓутоа, до нешто во картата можев да го видам, значи Андријана ќе ја почитува својата, меѓутоа ќе им даде слобода и на другите. Да, да. Зборувам се веќе за партнерите. Така. Каков партнер би сакала? Значи прво да не ја ограничува слободата, тоа би било на прво место. Понатаму треба да е многу интересен и интелигентен. И да кажува многу смешни вицови. Така. Да. Нормално, да.
Да, тоа за интелигенцијата важи исто и затоа што многу сакам да разговарам. И тоа кажа дека сум многу говорлива личност. Сакам да разговарам за се и се што буквално. Не сакам никакви табу теми, значи не постојат такви теми за мене. И нормално, буквално, ама баш за се. Така. Е сега, Арно ама, секој пат има некој Арно. Ограничувачот, ние во астрологијата го викаме ограничувач и учител, Сатурн се наоѓа во куќата на бракот. Што тој ми покажува? Ми покажува дека личноста најчесто рамнотежата и стабилноста ќе ја компензира преку партнерот. Па заради тоа најчесто ќе привлекува партнери со разлика голема во години. Тоа е од една страна. Од друга страна, рековме дека доминантна ќе биде по природа самата личност. Меѓутоа, заради тоа што обично, нели, во нашава средина, веројатно и секаде во светот, се вели дека жената треба да биде, нели, нежна, занеможена, како може да биде доминантна. Па заради тоа, најчесто личноста, ако е веќе од женски пол, ќе го потиснува тоа во себе, па ќе го компензира преку партнер кој што ќе биде доминантна личност. И тогаш веќе, нели, два остри камена немелат брашно, би дошло до несогласување во врската. И што порачува овој Сатурн на тоа место, обично порачува личноста во себе да ги развие сите оние особини што ги бара од другиот или што ги бара од партнерот. Е, за си ги имам за сега случај. Бидејќи само така, значи, правејќи се комплетна и целосна самата, така, секако, да. Тогаш би можела да привлече исто таков партнер и би можела да оствари трајна и квалитетна врска. Да, значи, пред се врска со самиот себе. Брак прво со самиот себе. Е, токму тоа. Сатурн во седма куќа покажа прво брак со себе, а потоа со другиот и другите. И кога сме тука, не би сакала да звучам страшно. Меѓутоа, звездите не препорачуваат брак некаде до 2011 година. Барем не, еве, нека не е таа година, барем не до периода додека се тоа што го зборувавме како карактеристики кои што личноста ги потиснува или ги компензира преку другиот, не ги освести, не ги развие во себе. Така, добро, може би порано ќе се случи тоа, не се знае. Да, може би порано, меѓутоа си има некаква врска едното со другото. И ова би било тоа. Ни останува уште да проговориме за она што звездите го рекле за минатото, за иднината и толку би било. Вака сега. Што велат звездите? За 96-та година велат подем во кариерата. Нешто ново во кариерата. Излегување пред лицето на јавноста. Што се случи тогаш? Да, па вака 96-та година, летото, значи тоа беше, не знам точно кој месец, јуни, јули или август, еден од нив, се случи мојот прв настап воопшто пред камери на сцена. Тоа беше кај базените, нели, на Плаја Виста, односно имаше караоке шоу, каде што победив. Од така имаше повеќе деца низ целата земја. И од тогаш, баш како што рече, ми се случи тој подем во кариерата, што нормално ми е многу драго, ете така. Ме запознаа многу композитори, многу луѓе кои што сакаа да соработуваме и така почна се. Добро. Дефинитивно. Е, сега вака. Звездите велат цела 99-та година, почнувајќи од март, била позитивна на секој можен план. Точно, да. Значи, 99-та година... јас 98-та година почнав, односно дебетирам, меѓутоа, тоа сепак беше, ете, така, некој момент или година на прилагодување. А 99-та година, дефинитивно, мислам дека, може би ќе звучам нескромно, но беше на некој начин моја, затоа што на оние 4 фестивали кои што ги има во земјава, кои што екзистираат се уште, освоив 7 награди и нормално, како еден, така да се наречам дебитант, затоа што се уште на некој фестивал бев дебитант, нормално беше голем успех. Во март 99-та година, со мојата композиција «Еден ден», ги земав првите мои награди во животот. Так. Мислам, тој ден никогаш нема да го заборавам. Дефинитивно. Што велат звездите 2000-та година, велат дека среќата се насмевнала повеќе на плампари. Да, точно, затоа што нормално треба еден период додека да се аклиматизираш, да те научат, нели, нормално ти ги слушаат песните.
Па така, 99-то лето ми беше лето за одмор, значи бев 3 месеци на одмор. Само се се бањав, се се капев и се сончав, додека пак оваа, односно минатата година 2000-та, немав прилика ни еден ден да отидам на одмор, затоа што буквално секој ден некаде настапував. Ми беше преокупирано и нормално сето тоа донесе нели ето така некое финансиско задоволство, што ми е многу драго нормално затоа што на велеа нели порано рекот од музиката овде не може да се живее. Така да драго ми е што меѓутоа тоа не е така. Да. Добро, тоа би било блиц за минатото. Еве одиме веќе во иднината. 2004-та година некакви промени на професионален план кога велам. Сметам дека веројатно тука ќе биде некое прво посериозно вработување. Па добро, 2004 година, ако се тече како што треба по планот. По планот. Да, би требало да дипломирам. И ако сум бруцаш, мислам се, морам вака цето таму плански да се каже, така да најверојатно, зошто да не. Значи, после тоа, така, меѓутоа не е тоа нешто, кој знае што. Така. 2007 година, година позитивна за магистрирање, работа со странство и во високото образование. Супер, па јас имав некои така стремежи да отидам во Холандија на студирање, меѓутоа, сепак ќе кажам, публиката која што е овдека некако ме заслепи. Да, и дефинитивно останав за да си испијам уште малку, уште така некоја година да си попијам, па потоа ќе дефинитивно ќе одам некаде на страна. Картата поддржува сето тоа што е поврзано со странство. Драго ми е што е така супер, затоа што тоа е навистина една моја голема желба. Не дека овдека нема никакви услови или нема професор или не знам што. Се е супер, меѓутоа сепак зошто не се види нешто што се случува на страна. Така. 2008-та звездите велат повторно промени во кариерата, подем, а може би и врвот ќе биде. Супер, драго ми е. Значи тоа ќе биде после 7 години. 2008. Така. После 8. Па не знам, Господа, што ќе се случува. И 2011-та позитивна на секој план. Супер. И веќе тука е позитивно. Тоа беше, нели? И за брак, и за љубов, и за, да, и за се. Ако човек до тогаш обстои и ги издржи искушенијата, тоа би било. Да, она што имам јас да го кажам. Така. Благодарам за разговорот. Да. Ти благодарам и на тебе и дефинитивно мора да кажам нешто јавно. Одамна вака не сум се заинтересирала значи за оваа работа. Најверојатно затоа што сум била окупирана или со многу други работи, меѓутоа дефинитивно малку ми го сврте мозокот. Значи моето размислување и отсега натаму ќе гледам да најдам некој такви литератури, некоја таква литература и да читнам нешто повеќе околу тоа, па Да, исполнувањето еден стрелец ќе го доживее преку се што е не толку материално, да кажам. Да, навистина многу интересно и мора да кажам дека воопшто за ништо вака јас и таа не сме се знаеле до сега, нели? Не. Значи не сме се познавале, се знаеме само 5 минути колку што разговаравме по телефона, навистина ми кажа толку работи за кои што еве да не ми ги споменеше, можеби така ќе си останеа длапко во моите сеќавања. Кога ќе им дојдеше времето ќе излезе надвор, ама подобро порано. Да, ти благодарам на тебе, поздрав до сите. Така, а до гледачите, еве звездите уште еднаш се обидоа да ни помогнат да разбереме, да ги разбереме другите, а преку нив може би и да се разбереме себе си. Вие останете и понатаму со нас. Следува Седмата сила и нашата колешка Валентина Атанасовска.